Моментално во државните карантини на Попова Шапка престојуваат 62 лица, кои претходно беа дојдени од неколку европски земји. Во трите хотели на центарот, предвидени за карантин, ќе бидат сместени уште 100 лица, кои се очекува да дојдат од реонот на Северна Италија. Како досега, така и за нив ќе бидат преземени сите здравствени превентивни мерки. После приемот има медицинско лице, доктор и медицинска сестра, кај што докторот спроведува преглед, температура, епидемиолошка анамнеза. Евентуално, ако има патник сомнителен, со температура и со оние симптоми на COVID-19, се изолира во посебна соба, веднаш се известува Центар за јавно здравје Тетово да се земе бриз. Досега во државните карантини на Попова Шапка беа изолирани 180 граѓани, дојдени од повеќе европски земји. Сите се пуштени во домашна самоизолација, освен едно 6-годишно девојче, позитивно на COVID-19. Од нив сомнителни имаше околу 10 души. На тие 10 души им беше земено бриз веднаш, од кои само едно лице, тоест девојче 6-годишно од Радовиш, излезе позитивно и со транспорт од Здравствен дом Тетово беше префрлена во Радовиш по назнака од нашиот инфектолог од Клиничка болница Тетово, поради тоа што се работеше за лице од Радовиш. Од СВР Тетово велат дека на гостиварското подрачје во државен карантин, поточно во хотелите во Маврово, има сместено 170 лица. Бројките говорат дека во државните карантини на Попова Шапка и Маврово, минатиот и овој месец, вкупно биле сместени над 430 лица.